Почитувани Кавадарчани, загадувањето е еден од клучните проблеми со кои се соочува Општина Кавадарци. Во рамките на законските можности, а во соработка со надлежното министерство, граѓанскиот сектор и фондациите ќе спроведеме политика за заштита на животната средина, согласно со европските стандарди. За таа цел, ние ќе ги зголемиме зелените површини во градот. Ќе поставиме зелени зидови на места кои се блиску до индустриските зони и места кои се значително загадени. Ќе стимулираме користење на алтернативни начини на движење низ град, односно велосипеди и електрични скутери. Ќе поставиме нови мерни станици, како и ќе изготвиме анализа на загадувачите. Значително ќе ја засилиме контролата на компаниите кои загадуваат. Ќе направиме регистар на загадувачи, ќе субвенционираме купување на инвертори за греење, како и поставување на енергетско ефикасни фасади. Во секое основно и средно училиште во територијата на нашата општина, како и во општинска зграда и институциите, општината ќе постави најмалку по еден апарат за рециклирање на пластични шишиња и лименки. За секое рециклирано шише, општината ќе им враќа на граѓаните одредени финансиски средства, со кои граѓаните ќе се мотивираат уште повеќе да го селектираат својот отпад и истиот претворат во суровина за идни производи. Секое семејство, секоја компанија, секоја институција во Кавадарци ќе ја поврземе со гас, како еколошки ефикасен енергенс. Ќе инвестираме во алтернативни извори на енергија со поставување на фотоволтаици на покривите на јавните објекти. Третманот на отпадните води во Кавадарци ќе биде трајно решен со изградба на пречистителна станица, со што ќе се намали загадувањето на реката и ќе се подигнат стандардите за заштита на животната средина. Кавадарчани заслужуваат да живеат во здрава и чиста животна средина. Бензинска пумпа ДМД Оил.